Стопирани се започнатите активности на нивата во населеното место во Петровец, на која, како што тврдат мештаните, е планирано засадување на канабис. Таму сѐ уште стои багерот кој е донесен од фирмата која ја купила парцелата, но како што велат граѓаните, никакви работи не се извршуваат откако Алфа ја започна сторијата во понеделникот. Последен пат саботата беа тука, значи од саботата наваму веќе пети ден, а не се дојдени да работат. Како излезе во медиумите, веќе е стопирана активноста за работа, багерот си стое како што си беше претходно, луѓето не се дојдени. Како Алфа вчера постави прашање до МВР дали ќе бидат превземени некакви активности околу овој проблем во Петровец, дошла полицијата, а потоа инспектор за опојни дроги. Вчера беа од полиција, зимаа изјави тука од соседите. Денес беа од инспекција исто за опојни дроги и тие се оградуваат, кажуваат дека од кај нив нема издадено никаква дозвола. Денеска повторно бевме во општина Петровец, но градоначалникот не беше тука. Во понеделникот тој ни кажа дека марихуана ќе се сади во населеното место, но дека немал никакви ингеренции околу овој проблем. И топката ја префрли кај Министерството за здравство и земјоделство. Баш никакви ингеренции. И плюс таа парцела што ја има купено за одгледување на марихуана е надвор од градежен реон. Значи, општината и воопшто и не ни дава и дозвола за градење. Фирмата на која мештаните продале десетина парцели во и околу селото воопшто не е во лиценцираните одгледувачи на канабис според списокот кој ни го испрати владината прес-служба.